Цвіт? Це цвіт. Скажи, може, да се заљубам? Да се заљубиш? Не. Јас никогаш не би можела да бидам со Турчин. Не си заљубена во мене? По-добро да умрам. Ангја, нема никога што те сака. Свето те напишам по правила. И никој не може да ги смени работите. Едине Господ. Глупости. Ти ме убиеш? Да. Е што е труло во овие години на Европска надеж? Се зборува за младотурска револуција. За Кемал. Ни султанот веќе не ми може ништо. Се се распаѓа, јас се распаѓа. Краси. Не се ебе. Па ебе. Не може. Па не ебе. Не е добро на моќната турска империја. Народот бара правда. Феудална Турција повеќе не била праведна. Кога ќе умреме, ќе не се помочуваат на моќите. Па сакам. Што си ме сгрешил ти на султан? Што сум сгрешил? Интимна природа. Ти? Јас сум музичар, бегов.